пиењето вода да се земе како една превентивна мерка претходно. Значи, тоа треба да ни биде секојдневен, тоа не е ритуал, туку навика една, една добра, здрава навика, да пиеме 2-3 литри вода и комплетно да се измокруваме без задршка. На овој начин, тоа е еден од најдобрите начини на превенција воопшто да не настане самиот проблем, при тоа дискутираме, се разбира, за свежа вода. Така да, тоа е една од главните препораки за самава превенција. Покрај тоа, може да си помогнеме и со внес на соодветни овошки од тип на брусница, од тип на праски, кајси, јаболки и така натака, кои што во себе содржат материи кои што во себе содржат пред се деманоза, еден природен шеќер, кој што докажано ги намалува концентрациите на ешерихија коли во млечниот меур по еден класичен механички пат. Едноставно се поврзува со бактериите, се прилепува за нив и ги отстранува, а од друга страна може превентивно да делува, така што тој има афинитет да се прилепи на самиот зид на млечниот меур, па не дозволува новодојдените, да се така изразам, бактерии да се прилепат, веќе им го заземал местото и на тој начин превентивно делуваме во спречување на појава на овие уринарни инфекции.